Граѓанското здружение Струма вчера традиционално на вилата на семејството Лазарови го изведе Ѓурѓовденскиот обичај на големиот христијански празник Ѓурѓовден. Традиционално од 2005 година семејството Лазарови ја отвора вратата на својот дом со цел традицијата да остане вечна, со надеж дека идните поколенија ќе ја зачуваат. Ние сме многу среќни кога ќе дојде тој ден посебно. Се трудам, сакам се да постигнам, да направам, за да бидат сите дечиња задоволни, сите гости да се осеќаат пријатно, убаво. Им спремам лед, баници, се што можам, се рачно јас да го изработам, пошто тоа ретко веќе тие обичаи ги има, а Ѓурѓовден посебно ми е многу драг празник, пошто е слава во моето село, на мајка ми, на татко ми. И така традиционално еве веќе 15 години сме во нашиот имот, на нашата вила. Тука го славиме тој ден и ќе продолжиме и понатаму додека сме живи. Од здруженијето изразуваат благодарност и се надеваат дека не само ѓурѓовденските обичаи, младите ќе ги зачуваат и негуваат многуте македонски обичаи кои со векови се негуваат. Ѓурѓовден е најголемиот пролетен празник, одбележуваат повеќе ритуали, значи имаме некое обредно нишање, се нишаат девојките на дрво кое однапред се одредува да биде тврдо и јако, значи да бидат јаки, младите да бидат јаки и здрави. Потоа се берат цвеќе, се китаат со цветови и се лепаат со тревата лепешка, да можат да се лепаат ергените по момите и момите по ергените. Значи Ѓурѓовден е како прелом во годината, се пресметува како започнува летниот период и се верува дека од денес натаму со боса нога може да се насмезе на земјата. Значи можам слободно да кажам дека Струма сама не го прави обичајот. Значи тука е фамилијата Лазареви и културно-уметничкото друштво Тримери, кој веќе и оно 10 години одрегарува со нас, значи заедно го изградуваме обичајот со сите ритуали кои што следуваат, така да се надеваме дека успешно настапуваме и понатаму ќе продолжиме. Домакините за гостите кои беа дел од традицијата подготвија македонски традиционални специјалитети, но истовремено се горди што по 13 пат се домакини на прославата.